Обштината нема право да наплаќа месечно на доместок за гробни места, согласно Законот за гробишта и погребални услуги, со гробиштата управува управител на гробишта, кој е јавно предпријатие или друго правно лице кое врши работа во изградба, реконструкција, управување и одржување на гробиштата. Доделувањето на употреба на гробно место се врши врз основа на договор склучен помеѓу управителот на гробиштата и носителот на гробното место за неопределено време. За доделување на употреба на гробното место се наплаќа еднократен надоместок. Во договорот покрај овој надоместок, носителот на гробното место се обврзува редовно да плаќа и гробарина на управителот на гробиштата. Гробарината е такса намената за одржување на гробиштата и ваквата такса за гробишта, за одржување на гробишта се наплатува еднаш годишно. Висината на гробарината ја определува управителот на гробиштата во согласност со општината според големината и бројот на гробните места.